На Ромите во Штип лебот им го зема кој стигне, обвини денес претседателот на Здружението САО Рома, Раман Демиров. Аргумент за кажаното тој наоѓа во огласите за работа кои се наменети за Роми, но ги пополнуваат други етнички заедници, само врз основа на усна декларација. Другите етнички заедници ги го крадат лебот на ромската популација. А кога дојде време да запознат Ромите кои имаме деца со средно и високо образование, не може да се запознат затоа што пред некој, дали ќе биде Ром, дали Македонец или Турчин или некој друга националност, ќе се декларира како Ром без да покаже документ дека на пописот е запишан како Ром. Значи, не може да се запознат младите затоа што нивното место го зимаат други. Само во Штип има десетина млади Роми со факултетски дипломи и педесетина со завршено средно, но работа во државно за никој од нив нема, тврди Демиров. Па видите, имаше еден оглас за Роми во затвор во Штип, да се примат Роми. Иако конкурираат во тројца Роми, не ги примаа, примаа други Роми, други луѓе кои се декларираа како Роми, иако не се Роми. Од овие причини, Демиров бара поголема ригорозност, но и барање на потврди за ромско потекло или воведување на тестови за познавање на ромскиот јазик при секое конкурирање за работа. Инаку, пред извесно време, на манипулации со етничката припадност за вработување предупредија и од Антикорупциска. Според нив, по потреба се изјаснуваат дека се чувствуваат како Македонци, Албанци, Турци, Роми, во зависност од тоа која етничка заедница се бара со огласот за да се стигне до работа во јавниот сектор. Регистрирани се и случаи кога исти лица на различни огласи се изјасниле со различна националност.